Ако на вчерашниот надпревар против Брегалница од Штип Осогово имаше посигурен голман, тогаш Кочанчани ќе му се израдуваа на многу подобар резултат од минималниот пораз од 2:1, но тоа е фудбалот. Противникот ги наоѓа слабите точки и ги казнува. Така всушност коментираа навивачите по завршувањето на средбата од купот на Македонија помеѓу Осогово и Брегалница, задоволни од играта, но незадоволни од резултатот. Бидејќи со нелогични импровизации, жолто-сините брзо ќе истераат публиката од трибините. Инаку на отворањето на новата сезона на стадионот Никола Матово Кочани. Права фудбалска атмосфера. Околу 1000 симпатизери ги исполнија трибините во очекување на квалитетен фудбал и второлигашко издание на Осоговци. И не зажалија, бидејќи се освен резултатот беше на страната на нивните миленици. Своје шоу во знак на поддршка на клубот приредија и семените. На теренот Осогово наметна своја игра и иницијатива, па до вчерашниот праволигаш во повеќе периоди од играта беше во подредена ситуација. Плот на иницијативата беше шансата на Натков, на кој му фалеа сантиметри да го доведе својот клуб во водство. Тоа што не му успеа на ветеранот на Осогово, му успеа на ветеранот на Брегалница Здравков, кој со помош на домашниот голман го реализира слободниот удар од 25 метри. Осоговци израмија по само 5 минути кога Манов одлично се снајде во штотна сетникот на Брегалница и покрај немоќниот Јаневски ја смести топката во неговата мрежа. И наместо својата надмоќност да ја круни со водство, Осогово повторно по киксен одбраната прими наивен гол. Резултатот 2-1 од првото полувреме остана и конечен, бидејќи во вторите 45 минути двете екипи го забавија темпото. Се играше главно помеѓу двата 16-етника, а полушансите останаа без реализација од напаѓачите на двете екипи.